Во теретана ние сме сосем поразлични, за разлика на бина кога сме. Во теретана, колку и да е машки спортот, колку и да изгледам женствено, јас сум од една страна маж, зашто морам да се докажам и да го направам тренингот како што треба. Значи, ставам и килажа, што не е толку и битна килажата, како што е битна изведбата на тоа што го правиш и тоа што ти е потребно за категорија. А на бина толку сме ние нежни, толку сме женствени, со шминки, со нокти, штикле, на нас бикини, бикините се исто да ги споменам прескапо нешто, за маживе не толку, ама кај нас жениве бикините се прескапи, што едно бикини испод 1000 евра многу ретко да најдеш. Страшно. Посебно ако треба да изгледаш полуксузно, мада гледа тоа луксузно зборам, за побогати дијамантчиња, пошто бикините ни се изработени од дијамантчиња, плюс мислиш кој дел треба да го стегнеш од телото. Не смееш целосно да се стегаш, пошто не сме бодибилдинг категорија да се стегаш на бина. Но мораш цело време вакуум да држиш за стомакот, мораш цело време да го вклучуваш тој дел што треба да го покажеш. Значи, потешко нешто од позингот нема. На тренинг сме војници, но на бина уште поголеми војници, повеќе сила ни треба. Тоа ми е